Лепидовски во отсуство на Маџуков и на Наков. Тоа ќе бидат играчите на Струмица на овој натпревар. За Штип УГД, Махди Задмарат со број 7, Давид Стојанов. Клучен елемент е сервисот на штипјани, предводен од Давид Стојанов. Еве зошто, гледате, ова е расејан прием и шанса за контрапоен веднаш на Штип УГД. Задмарат силно, меѓутоа Лепидовски е расположен. Сега блокот е троен, погодува Задмарат, 2-2. Прв поен за Махди Задмарат. Не одигра кој знае колку добро во позиција центар. Сега Задмарт. Ас. Сервис на вистинско место меѓу зоните 5 и 6. Кај Милев и кај Нилсен, гледате. Непријатен сервис, флот на Ефтим Ричлиев, меѓутоа се излече Штип УГД. Трет поен за Задмарт и ова се драгоцености, се разбира, во освојувањето поени кога приемот не е баш најдобар, а ќе се излече акција за име серија. Кинтеро прими Костадин Ричлиев. Додавање за Багаев, пласирана топка на Багаев. Стојанов, еве пајп за Задмарт. Атрактивна, убава акција. Експлозивен е Задмарт во скокот, во завршницата. 16-11. А меѓу другото, тоа и поради оној ас на Тиме Ричлиев, со неговата сервис ротација сега Струмичани се вратија во игра. Задмарт, блокаут. Петти поен. Крај на низата на Струмица. Лепидовски, Багаев на прием. Одлична акција, Задмарт. Не можеше овде да одбрани Тимери. Арсов или пак за Алексов. Сервира тој. И може да направи проблем. И еве го, прави проблем. Ас за Махди Задмарт. 23-20. Трет ас за екипата на Штип УГД, но еве во кој момент од сетот го прави овој ас Задмарт. Тука е некаде. Задмарт, па Нилсен на прием. Еве го Кинтеро. Стигна Алексов. Шанса за Задмарт. Од втора линија, 3-2. Поен број 8 за најефикасниот играч на натпреварот. Махти Задмарт. Убаво ја крена оваа топка зад глава Давид Стојанов и ја искористи можноста Задмарт да остане на сервис. Сега го скрати сервисот Задмарт и недоразбирање на младиот Арапов, има 18 години, Владо Милев 37. Паѓа оваа топка за ас. Владо Милев прими Багаев. Па еве го успева Задмарт. Жестоко по двојниот противнички блок. За Задмарт ова е 10-ти поен, тој е првиот двоцифрен играч на натпреварот. Еве го уште еднаш Давид Стојанов, одлично. Па ќе мора да префрла Владо Милев, не успеа да го скроти повторно Стојанов. И сега Задмарт, ова е блокаут. Поен за Махди Задмарт. 13-12, продолжува серијата. Сега 3-0 за Штип УГД. А тоа коинцидира со оваа ротација во која што беше најидеален момент на ваков начин Владо Милев да освои сет. И сега го скрати сервисот, па Задмарт. Уште една сет топка, Махди Задмарт, 25-24. Тргнуваме во долг сет. Тргнуваме во игра на нерви. Струмичани преживеа две Се топки едно по друго. Стојанов. Сега Задмарт. Израмнува Махди Задмарт. За него 13-ти поен. Имаше три аса, другите се од напад. Арапов сега не успеа да прими најдобро. Нова шанса за Штип УГД. Тргнува Задмарт по паралела, блокаут. 7-6. За Задмарт 14-ти поен. Владо Милев. Алексов. Еве шанса за пајп, Задмарт во блокот. Успева иранецот да донесе ново израмнување. 15 поени, најавува дека ќе оди на 20. Во разговор Славчо Здравевски со Ване Ристоманов. Гомес. Тимеричлиев. Па стигнува Алексов. Се борат штипјани. Багаев мораше да ја префрлува оваа топка и сега од Арапов некоректно, непрецизно за Тимеричлиев, а подарок добива Махди Задмарт, негов 16-ти поен на ваков подарок, како да не направи пресврт составот на Штип УГД за предност од 16-15. Да го во завршницата на Алексов, но не успеа ниту Струмица, па Задмарт. Се брани Тимеричлиев, но не до крај. Ова е поен за Штип УГД. Еве ја завршницата на Махди Задмарт. 17.